тензија пред одлучувачки надпревар. Се поголем притисок за добар резултат. Неизвестност пред тежок дуел. Дуел помеѓу Едина Муса и Марко Новески. Но прво да ја повториме лекцијата. Лева, десна, скок и... Ништо, ми пропадна обловата. Застане љубац, не ми е за нив. Отидо во минус опарива. Еден кож да дадеа. Дај да видам како тренирале. Марко Новески, играч со лева рака. Добри веги и слаб мускул. Едина Муса, тренер со црн тен. Русо репче и камшик заменува. Расположението забележано и во публиката. Реваншот помеѓу Едина Муса и Марко Новески ќе се случи некогаш. Ќе биде таму негде. Здравје Боже! Нула кошеви, спрема 27. Игравме на 15, требање беше она, ама се договориме до крај да ме разсери, па така да 27-0 заврши. Ама! Се држав до самиот крај јако. Кажи ми дали, ако бидеш женски кошаркар, дали би била Едина Муса? Јај, вака би сакал да бидам Едина Муса, не па муж женско, ако сум, да. Бело, да би сакал да си. Како би ја оценил Едина Муса како тренер? 10. Искрено, да, вака ми измори, да, тука, затоа ќе дам 9,8 би дал оценка, само заради тоа што не покажуваше милост према мене. Да, ја имам 38 години, да не речем близу 40. А добро, кои се погрижи за твојот стајлинг? За жал, јас, како што можете да видите, ова се моите прекрасни чореби кои што после играње баскет, вака се враќаат во првобитната им состојба, вака ме научи уште во второ деление. А и на едни филм, за филмови имам гледано после кој ги враќаат вака... Специјално зелени? Да, специјално зелени. Па со Марче сигогаш е задоволство да се дружиме, еве имаме чести на кожакарски терен да се пробаме. Вака да... да се пробаме, да не растери, да се пробаме. Е, па не научиш нешто ми, да, стане. Ме научи нешто. То, то. Има потенцијал, али за желба не знам тоа, ќе видиме понатака. Добро, имаш ли некој кош, освен вака? Потенцијал. Па имаш овој под кош вака која шутна, не си кај ќе влезе топ. Не е на место. Не. На среќа. Да, моето беше на почетничка среќа се вика тоа. Ама. Толку не зборави. Не, раз еден кош дал на загревање, ни еден дека игравме. Така да. Тоа е тоа. Дали Едина Муса игра и во мало вака кошарка? Секогаш дека да. Ова е мојот терен. Значи кога сакате се спроба Марче, ако сакаш реванш, слободно. Нема да сакам реванш. Што реванш исти ќе биде реваншот. Марче, верувам дека повторно ќе играт. Другарите позади ќе му утепаат од зезање, навија за Муса, мене ме зеза колку не знам диграм, на секоја мој промошување вика е. Па тука знаеш што треба барем со стајлингот да ги изложиш малце, сваќаш? Ти у старте гледа дека врска нема, човече. Добар. Дали би играла повторно вака на тера? Може само од спротивна екипа, пошто не планирам да губам, оди стане ма шанси.